По деветти пат денес беше доделена наградата Тоде Петревски во чест на прерано починатиот доен на битолското и македонското новинарство, а која секоја година ја доделува редакцијата на Битолски весник. Оваа година наградата му припадна на Димче Миновски како еден од ретките новинари кои што ја негова репортажата. Почитуваниот Тоде Петревски беше новинар со кредибилитет, вистински коректор на тогашните актуелни обшествено-политички случувања, новинар и пред се човек со храбро срце и правилна мисла, борец за вистината и самовистината. На вистина се наоѓаме во тешки времења и мислам дека однесувањето на новинарот на Нова Македонија, Томислав Кежаровски, кој што не сакаше да го открие идентитетот на откаде ги доби документите, доволно зборува дека се уште има новинари како Тоде Петрски, се уште има новинари кои што не се плашат. Тој беше едно чудесно сонце. Каде влегуваше, носеше радост, носеше еден чуден сензибилитет, еден чуден оптимизам од кого никој не можеше да се спаси и да куртули. Со цел зачувување на името и делото на Тоде Петревски, неговата керка Данила Петровска ја формира школата за креативно и новинарско пишување која го носи неговото име. Оваа школа со големо задоволство ја оформив во рамките на Лингва, Центарот за странски јазици, а многу брзо воспоставив соработка со Битолски весник, со Тера телевизија, со Високата школа за новинарство и односи со јавноста. Горда сум што оваа школа го носи името, значи, на мојот татко, бидејќи името веќе станува бренд. Тоа е единствениот начин да се создадат интелектуалци, не само во моето семејство, туку и во градот. Првата епизода од емисијата «Кога ќе зазвони» е Урека, што е заедничка соработка на Тера телевизија и Школата за креативно и новинарско пишување Тоде Петревски, ќе се емитува во сабота, 1 јуни во 12 часот. Целта на работата на школата е да актуализира одредени прашања што се од јавен интерес и ги засегаат сите возрастни групи, а најмногу средношколците. Како резултат на креативните работилници е овој телевизиски проект во продукција на Тера телевизија. Малечка, кога мојата земја видов падната на колена од болка за шокантната загуба на популарниот пејач Тоше Проески. Ги видов дома потресените лица на мајка ми и татко ми и за момент се вратив неколку години наназад и се сетив дека такво лице имаше мајка ми во моментите кога ми кажа дека дедо ми Тоде замине во галаксијата да стане звезда за да може кога ќе посакам оттаму да ми намигне. Наградата е востановена пред 9 години во чест на Тоде Петревски од неговото семејство и редакцијата на Битолски весник.